Поповска во рамките на цикл медија одржуваме еден семинар, меѓународен семинар за медии. Значи, темата отпорно новинарство во борба против дезинформациите и пропагандата. Значи, би сакал да ви поставам едно прашање. Каква е состојбата со дезинформациите и пропагандата во земјава и пошироко? Благодарам. Ви честитам на напорот да организирате во едни вакви предизвикувачки времења симпозиум од исклучително значење. Секогаш велиме дека живееме во најпредизвикувачките времења до сега. Некако така, секоја генерација има нова борба и некој нов предизвик со кој треба се соочува. Состојбата со дезинформациите, за жал, не можам да кажам дека станува подобра и не сум оптимист дека нешто ќе се промени за скоро на подобро. Напротив, мислам дека тоа ќе биде и понатаму една од клучните стратегиски алатки за стекнување на моќ. Како што знаете, се промени контекстот и на безбедносната средина, и контекстот на војната, но и контекстот на и начинот на кој државите војуваат меѓу себе или освојуваат некакви определени стратешки цели. Генерално, најприфатен е концептот на DIME, кој подразбира дипломатски алатки, информацијски алатки, воени алатки, економски алатки. Сите овие алатки синегретски кои делуваат, може да предизвикаат многу разорни ефекти. Но генерално основата на едните и на другите е споделувањето на информации. Каква штета може да направат информациите? Имаме бројни примери околу. COVID пандемијата беше најизразениот пример, сега во контекст на руско-украинската војна. Повторно сме соочени со истите предизвици, но и дома. Баш вчера читав истражување на Институт за комуникацијски студии, која практично вели дека најголемиот проблем на дезинформациите или најголемите извори на дезинформации во земјата се политичките партии. Така што ова е една широка плејада, спектарот е многу широк и не смееме да кога зборуваме за дезинформации да ги гледаме само на еден начин. Мора да видиме кој е изворот, за кој се наменети и кој е каналот на комуникација. Затоа што генерално кога зборуваме за дезинформации во стручната литература се повикуваме на доктрината на Герасимов 2013, каде што практично овие дезинформациите влегуваат во делот на хибридното војување или на новиот начин на закани. Тоа се тактички операции кои треба да предизвикаат стратешки цели или ефект на терен, најчесто насочени помеѓу непријателски држави. Но исто така ги користат и недржавни актери. Исто така треба да разликуваме од оно што се нарекува мизинформейшн или погрешно информирање, што се користи локално или регионално помеѓу поединци, помеѓу определени групи за да се постигнат определени интереси. А многу е важно кој ги произведува и како ги произведува со која цел. Еклатантен пример е еден случај во 2020 каде што практично излезе погрешно фалсификувано писмо од Столтенберг, кое ги помести, читам беше Литванија, не сум сигурна, НАТО трупите таму, затоа што излезе информација дека има проблем со голем број на заразени во мултинационалниот батальон и дека лошо се справува државата со ковид кризата, што предизвика повлекување практично на армиски сили. И тоа е најдобриот пример за ефект на терен. Изборите во САД, кога победи Доналд Трамп, сите сме сведоци што се случуваше, знаеме уште фамата постои, изборите во Франција, исто така предходните. За чудо, за овие последните избори 2022 беше ситуацијата малку повеќе стишена, но не се стиша лажните вести. Дури се репродуцираа лажни вести од години предходно. Тука би го потенцирала, особено кај нас во нашиот контекст, влијанието на така наречените инфлуенсери и влијанието или практично нелојалната конкуренција на некој начин помеѓу медиумските сервиси кои се регистрирани и делот на слободни интернет онлайн медиуми. Што практично, од една страна да, само регулацијата е добра во таа сфера, за што мора да постигнеме баланс со правото на слободно изразување, да не постигнеме цензура, но од друга страна се злоупотребува на различни начини за различни цели. Што е потребно за да се надминат предизвиците со дезинформација и пропаганда? Тешко прашање. Меѓутоа, знаете како викаат, дека и пат од 1000 мили започнува со првиот чекор. Први сте вие новинарите, во таа најтешката улога имате веројатно вие како новинари. Затоа што многу е важно квалитетно новинарство и информации да се пласираат проверени, затоа се важни и сервисите за проверка на факти. Важни се и комуникацијските стратегии у тој дел, како се пренесуваат пораките и до кого. Но важно е дека одговорноста е споделена. Сите се одговорни. Одговорни се и државите, и владите, и новинарите, и уредниците, и читателите. Важно е да ја подигаме медиумската писменост и важно е да останеме будни како граѓани, и како академска заедница, и како медиумска заедница, од друга страна. Но таа битка, не знам дали ќе ја добиеме, ма не смееме да подклекнеме во обидувањето да се соочиме со проблемот. Затоа што ако се повлечаме,
А веќе сме изгубиле битката. Вака некако етапно ќе се потрудиме да ги задржиме вредностите како такви, затоа што идејата на пропагандата, на дезинформациите е практично да ги еродира демократските вредности и либералните темели на кои е поставено општеството. Тоа е практично со неиспукан куршум да срушите цела влада и цело едно општество. Затоа не смееме да се повлечеме и не смееме да се откажеме. Ги охрабрувам вашите иницијативи, мора да продолжите како цивил и како новинари да работите во истиот правец и во истата насока. Но мора и да не застанеме тука. Мора да земеме и како држава, и како НАТО членка, и како ЕУ кандидат малку постратешки пристап. Ни фалат медиумската писменост во курикулумите за образование, ни фали граѓанскиот активизам, ни фали поголема свесност и ни фали некако нов систем на вредности или старо нов систем на вредности, затоа што еден од поголемите проблеми кои го гледам кај нас е инфлуенсерите, што ги пренесуваат вестите. Баш пред некој ден налетав на некој регионално видео што е преведено, затоа што излезе прво на англиски јазик, потоа беше преведено на српски видео, кај што се повикува на непостоечки документи јутјуберот, за да практично ја джастифицира или ја оправда руската инвазија врз Украина. И тоа се видео што многу често се пренесуваат без да се проверат информациите. И тоа е поголемата опасност, затоа што медиумската професија како таква е генерално регулирана. Меѓутоа, во онлайн светот сите сме во опасност. Или, што би рекле старите римјани, хик сунт леонес, тука спијат лавовите.